Единствени кои носат инвестиции и отвараат работни места е првата од панел дискусиите по повод 27 годишнинат од формирањето на ВМРО ДПМН. Наистата беше кажано дека од анонимна држава, ВМРО ДПМН ја направи Македонија една од најатрактивните за инвестиции. Условите за странски инвестиции кога ВМРО ДПМН е дошол на власт биле поразлични од оние кои сега се достапни. Имаме голем број на технолошки индустријски развојни зони каде што имаме функционални компании каде што во моментов се кригани над 9000 работни места. Бројот на овие работни места до крајот на годината само во овој компанија треба да достигне над 10000. Тука зборуваме на 25 компании кои се корисници во овие зони, но вкупната бројка само во производствените дејности во Македонија надминува над 20000 кригани работни места. Има можност да стигнеме до една извозна бројка од 2 милиарди евра само од технолошки индустријските развојни зони. Овие 2 милиарди евра воопшто не постоја пред 10 години. Значи се тоа е инкрементално, дополнително, и ако се земе во обзир дека минатата година 40% од скупниот извоз доаѓаше во зоните и, и таа бројка дури и може да се зголеми до крајот на оваа година, гледате дека колко е контрибуцијата кон домашната економија. Неговиот сопартиец Христијан Мицковски оцени дека најавената даношна политика од новата влада за воведување скалест данок со одано од 10 и 18% нема да донесе бенефит за никого, ќе биде различно на посочи од рамниот данок што го воведе ВМРО ДПМН, а што е признато од сите релевантни меѓународни институции станува збор за нова даношна политика која ќе е поразлична да до наа која што ја практицираше владата на ВМ, предводена од страна на да по дпмне и која што сама по себе вклучува зголемување на зголемување на даноците односно напуштање на наа пракса на рамен дано која што беше признато од сите релевантни меѓународни институции како што се Светската банка, меѓународниот монетарен фонд, сите оние аналитичари и критичари кои што се активни во регионот па и пошироко, предлог на политика која што можеме да се сомневаме, односно да да излечеме заклучок врз основа на фактите во минатото дека не само што не беше функционален, туку можеше да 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 придонесе во така наречена даношна евазија, да ги стимулира да стимулира неплаќање на неплаќање на даноците. Цуклев пак истакна дека ВМРО ДПМН е целосно била посветена на програмите со кои настапуваше на изборите и ја добиваше поддршката од граѓаните. Напомена и дека најниската пензија во изминатиот период пораснала за 90%, просечната за 70%, социјалната и постојаната парична помош за 60%. Тој напомена и дека во програмата на СДСМ нема мерки како да се дојде до просечната плата од 30.000 денари, туку само желби за толкава плата. Тој го спомена и на минималната плата која според неговите зборови може да донесе проблем, а тоа е да бидат отпуштени од работа оние кои треба да им се помогне со оваа мерка. Ако земаме едно просеч, едно македонско домаќинство со потрошувачка кошница од 30.000 денари, во којшто ќе се сложите 15.000 денари се производи кои што се оданочени со 5% ДДВ, а нека бидат 15.000 со 18% ДДВ, купниот повраток на месечно ниво за за тоа домаќинство со потрошувачка кошница од 30.000 денари ќе биде некоде да околу 400 денари. Значи далеку, далеку од онаа што помпезно најавува на плус плата за секој граѓани бенефитот за граѓаните од проширувањето на листата на производи со повластен стапка од 5% во сите овие изминати години е многу поголем од онаа што како финансиски ефекти кои добиат граѓаните нели од помпезно најаваната плюс плата за секој граѓанин. На денешната панел дискусија тема ќе биде инфраструктура и инвестиции во инфраструктурата во изминатиот период од страна на владата на ВМРО-ДПМН, а в сабота ќе се одбележи роден денот на партијата или 124 години од организацијата во 19 часот на просторот зад музејот на жртвите од комунистичкиот режим и музејот на ВМРО.